За вашето утрешно мени како десерт ви предлагаме да подготвите пирамида од ланда. Во тенџере на оган го налеваме млекото. Ги додаваме шеќерот, маргаринот и ванилиниот шеќер. 100 грама чоколада кршиме на парчиња. Ја додаваме во тенџерето. Откако состојките ќе се растопат во тенџерето, ја додаваме и ситнетата таана алва. Откако и алвата ќе се растопи во тенџерето, ги додаваме мелените ореви и бисквити. Мешаме со лашица и откако филот ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Оставаме филот да се излади. Ги сечеме обландите на по четири ленти со шест различни широчини. На послужавник ставаме две од најшироките ленти. Ги премачкуваме со фил. Врз филот нанесуваме две потесни ленти обланди. Постапката ја повторуваме додека стигнеме до двете најтесни ленти обланди. Потоа ги фаќаме страничните делови на обландите, ги соединуваме на средината формирајќи триаголник. Филуваниот дел од триаголникот го затвораме со една лента обланда. На ист начин формираме и втора пирамида. Ги ставаме пирамидите во фрижидер. Преостанатата чоколада ја кршиме на парчиња, ја ставаме во тенџере на оган. Додаваме и малку масло. Со готварска четка со растопена чоколада ги премачкуваме пирамидите. Откако и чоколадата ќе се стегне, ја сечеме пирамидата обланда на парчиња. Парчињата скалесто ги редиме на чинија за сервирање. Украсуваме со цветови од портокал. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 40-ина минути.